5 казни од секторот за внатрешни работи и штип изрекле за возење без возачка дозвола, 8 за брзо возење. Имено во текот на вчерашниот ден на подрачјето на СВР Штип, полициски службеници испровеле уште една акцијска контрола за санкционирање на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната. За време на контролата биле констатирани 8 прекршока, од кои 7 надвор од населено место и 1 во населено место. На сите возачи им биле изречени соодветни санкции. Меѓутоа се казнувало и по други основи, односно санкционирани биле 14 други видови на прекршоци. Од нив 5 за управување возило без возачка дозвола, 1 за нерегистрирано возило, 1 за управување возило под дејство на алкохол, 5 за некористење сигурносен појас, 1 за користење мобилен телефон и 1 за непрописно паркирање. На територија на цела држава педалото за газ повеќе од дозволеното го притиснале вкупно 100 возачи. Од нив 6 возила биле санкционирани, бидејќи се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното. При тоа 37 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 63 надвор од населено место. Засилени контроли од МВР најавуваат и во наредните денови. Оттаму апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за да се зголеми безбедноста во сообраќајот.